Вкупно 283 пациенти врз кои била примената хемофилтрацијата во клиниката Жан Митрев се оштетени со измама за што обвинителството денеска поднесе обвинение и против кардиохирургот Жан Митрев и против неговата клиника. На брифингот во обвинителството беше соопштено дека се собрани докази и искази на пациенти, како и изјави на близки на починатите кои раскажувале како е нудена хемофилтрацијата за лекување. Осумничениот прикривал клучни факти за хемофилтрацијата и го прикажувал методот каков што не е и каков што не треба да биде. На тој начин пациентите биле доведени во заблуда од страна на обвинетиот дека хемофилтрацијата е алтернативен начин за лекување на корона. Доказите упатуваат дека осумничениот со јавни настапи и презентации ја промовирал методата, иако не била одобрена за лекување на ковид. Никој од оштетените и од пациентите не знаел што е хемофилтрација и не дал согласност. Обвинителството ќе го гони Митрев за измама по став кој предвидува затворска казна од 1 до 10 години. Со хемофилтрациите, според обвинителството, Митрев и клиниката заработили имот на корист од околу 97 милиони денари, односно 1,6 милиони евра. Од клиниката пак порачуваат, се гледаме на суд и тврда дека и во најтешките периоди работеле според највисоки здравствени стандарди, транспарентно и во согласност со веќе утврдени и дозволени методи на лекување и во светот и кај нас. Ова лакрдија од неосновани напади на суд ке мора да се докаже, а ке биде тешко да се докаже, бидејќи вистината е дека ниту еден пациент не бил измамен и сите третмани и процеси во болницата биле јавни и транспарентни во интерес на пациентите. Со тоа на суд ке падне и самото обвинение на ОЈО. Со обвинението е опфатен само Митрев, додека за Министерството за здравство и за надлежните органи не е покрената постапка, иако пред нивни очи се одвивала кампањата на Митрев за успешност на хемофилтрацијата. Обвинителството смета дека тоа не може да биде опфатено со кривична постапка, иако е логично и граѓански да се бара одговорност од институциите. И обвинителството и обвинетиот открија дел од својата тактика за предсуд. На суд, обвинителството ќе ја докажува намерата на осумничениот за прибавување на имот на корист преку извршување на продолжени действија. Ни еден пациент не е измамен. Меѓутоа, утре може да се соочите со такво обвинение. Јас ќе се докажувам. Ако треба 100 години, 100 години ќе се докажувам пред суд, па докаде и да заврши, бидејќи нема такво нешто. Никого не сум измамил, нити намера, нити па... мисла сум имал за такво нешто. И не постои ни еден факт и аргумент дека јас некого сум сакал да измам, поготово со примената на хемофилтрација. Тоа е нонсенс. Обвинителството го отвори предметот под опрен глас по објавениот истражувачки документарен филм на ИРЛ, Нечиста крв. Оштетените се и жители на Македонија, но има и селеници кои се лекувале кај Митрев, како и граѓани од Косово. Обвинителството не се обидело да докажува дали причина за смрт на некој од пациентите е резултат на хемофилтрацијата, бидејќи тоа според медицинските експерти не може да се утврди.